Учениците од основното училиште Кочо Рацин од населбата Рит во Прилеп традиционално крајот на учебната година го одбележаа со завршен музичко-сценски настан. Целта на овој настан е пред публиката и родителите дечињата да покажат што научиле преку целата година. Покрај задолжителните предмети, редовните наставни планови и програми кои што ги реализираме, секогаш посветуваме особено внимание на поттикнување на нивната креативност, нивните таленти, нивните способности и вештини и на овој начин сакаме да ги прикажеме едноставно пред нашата публика, пред родителите, роднините и сите други кои што нели денес ќе дојдат да бидат дел од овој настан. Учениците полог период се подготувале за да преку игра, забава, музика, рецитали и дружење ја пренесат својата порака на љубовта. Јас се викам Јована и учам во Кочо Рацин Рит. Имам 7,5 години. Ние сега ќе ја представиме точката вака, а потоа еј татковино. Интересно беше додека вежбавте? Да. Колку другарчиња сте тука? 19. Јас се викам Благој и сум второ одделение, имам 7 години и учам во Кочо Рацин и присуствувам во вака. Ние децата, јас се викам Анисија Телеска, јас сум трето одделение и дури да вежбавме многу беше интересно и со другарчињата си правевме повеќе спомени и такви работи. Кои точки ќе ги представите пред родителите? Ќе представуваме овошна караница, чистотија и еден танц. Викам Илија Атанасовски и имам 8,5 години. Сум второ одделение и имам многу точки за нашето училиште. Учам во училиштето Кочо Рацин. Какви точки подготвивте за денеска? За сите деца, рецитали и такви други работи. И танцови. Тие ќе покажат како умешно пеат, танцуваат, ќе ги покажат своите драмски способности. И за прв пат оваа година дечињата ќе се обратат на нивните другарчиња кои што се глувонеми, односно имаме една точка подготвена на знаковен јазик, значи со која што сакаме едноставно да испратиме порака дека сите сме исти и дека секогаш љубовта треба да биде универзалниот јазик на кој што зборуваат децата. На оваа манифестација учествуваа над 40 ученици од второ и трето одделение.